За една година теренски екипи на Евана откриле 650 кратци на струја. Од компаниите не посочуваат во кои делови на државата се лоцирани најголемите кражби, но место каде што не се краде практично нема. Има различни профили на извршители, а најчести се копањето криптовалути, кражбите на електрична енергија од страна на домакинствата, малите комерцијални објекти кои што имаат голема потрошувачка, како и приватната потрошувачка. Сите досега откриени 650 случаи на неовластено превземање електрична енергија од страна на Евана се пријавени до МВР. Кражбата на електрична енергија е кривично дело и според законот за неа е предвидена казна затвор. Дополнително, од страна на Евана се изготвуваат пресметки за неовластено преземање според претходно утврдените законски параметри. Сторителот на кражбата има обврска да го подмири настанатиот долг. Сепак, кратци на струја има многу повеќе отколку споменатите 650, бидејќи количината на струја која што исчезнува е огромна. НИФ Евана ги наплаќа на поинаков начин, односно преку зголемување на цената на струјата, што со други зборови значи украденото го плаќаат останатите потрошувачи. Ова е така зашто загубите на струја во вкупната цена на струјата и во одлуката за нејзино покачување учествуваат со над 12%. Инаку, во големиот недостаток на струја и високата цена, не се вклопуваат одредени потрошувачи, кон кои, според Бислимовски, ќе се преземе друг тарифен став. Еве зошто. 17 доматинства трошат 30% од хидропроизводството. Немаме против да трошат, колку сакаат ќе трошат, но тие доматинства со енормна потрошувачка ќе плаќаат цена близко до пазарната.